Здравата храна е клучна за здраво детство и здраво растење, беше кажано на манифестацијата по повод одбележување на Светскиот ден на храната, 16 октомври. Учениците и наставниците од Основното училиште Климент Охридски од Облешево, заедно со подрачните училишта во Бање, Кучичино, Теранци и Чифлик, со помош на родителите, во спортската сала на училиштето презентираа креативни изработки, промовирајќи ја здравата храна. Ние според годишната еко програма имаме планирано одбележување на позначените еколошки празници во текот на годината. Еден од овие е и Денот на здрава исхрана, односно Светскиот ден на здрава исхрана, здрава храна за деца без мана, со цел на учениците уште од мали нози да истекнеме навики за користење на здрава храна за поздрав живот и поздрава околина. За промоција на здравата храна, учениците од еко одборот беа облечени во соодветни еколошки маички. Ова е Светскиот ден на здравата храна и нашиот цел е да постигнеме кај учениците да им стане навика да користат што повише здрава храна. Здравата храна е богата со протеини, витамини и минерали, што помагаат при растење и создавање на силни мускули и коски, истакнаа учениците. А помалите научија дека хранливите материи ги има во овошјето, зеленчукот, месото, тестенините, супите, млекото, рибата, јајцата и сирењето. Ние со нашето училиште и со другите подрачни училишта решивме денес да приготвиме разни видови на јадења од разни видови на зеленчук и овош. Ние сме дел од Еко Пак Хит, кој со нашите наставници ги приготвивме овие разни видови на јадење. Кампањата „Здрава храна за детство без мана“ има за цел да ја подигне свеста кај децата од предучилишно и основно образование за потребата од конзумирање здрава храна, како и да ги поттикне училиштата да станат мотиватори за користење на здравата храна во и надвор од институциите.